До крајот на месец март се планира да завршат подготовките на годишниот план за работа на Кочанското здружение на пензионерите. Председателот Ѓорги Серафимов истакна дека оваа година во годишниот план за работа ќе се најдат само активностите кои се дозволени за реализација, бидејќи минатата година поради COVID-19 дел од планираните активности беа одложени. Годишното собрание на пензионерите е планирано да се одржи кон крајот на месец март. Ова година у природо преку комисиите за програмите ќе мора да пресенеме што може да програмираме од тие активности, а што не. Веројатно тоа ќе биде у координација со комисиите, нашите комисии, нашето раководство и раководството на Сојузот на пензионерите на Македонија. Од тие лани и они, еве за спортска линија, немаше ни општински, немаше ни регионални, ни републички, али со одлука и на комисијата на Македонија. И луѓето не сакаат да излегат на на некој ризик со тоа членство и така го поминаа. Ја мислам оти ние до крајот на март ќе поминеме сите тие процедури, сите тие програмирања, сите тие активности и сите сасанци. Па и собранието планираме да го одржиме негде меѓу 20 и 25 март. Серафимов истакна дека членовите на Сдружението на пензионери и раководството дисциплинирано ги почитуваат мерките за заштита од COVID-19, а во просториите кои што се користат, редовно се врши дезинсекција и дезинфекција.